Здраво, битови! Како сте? Добро дојдовте во моето ново видео! Лом, лом. Битови! Сега чисти. Битови, хаос? Ау, како сме? Хаос? Ама не очекував вака да пукнат. Не очекував вака да пукнат. Битови, хаос, ама вредеше. Дали знаете што славиме денеска? Вчера чите, па нормално Нова година славиме 31.1. Да. Ама на 31.1 ние славиме нешто друго. А тоа Што славиме на 31.1? Имен ден. Браво. Битови, денеска е роден ден на каналот. На Кристијан Трајановски. Не, роден ден на каналот The Beast. Битови? Твоите како да пукнаа, чекај да ги видам. Така фатите ги говориме. Моето се за... А, да. Така. Чекај, чекај. Вака, не. Е, ај вака да го снимам. Вака го треба. Немој да си помисли. Значи, луѓе, денеска е роден ден на каналот. Денес е денот што го чекаме. Цела година, цела година. Не! Многу бујства. Може да кажам? А, денеска е денот што го роден ден. Може да кажам? Да, да, ајде. Седи. Слободно. Да, ти испеа денеска е денот. Па денеска е денот што го чекаме. Така е. Битови, денеска славиме 4 години од основањето на овој канал The Beast, односно една година. Четири? Или пет? Четири. Односно, една година откако почнав да снимам на македонски. Така да денеска се одлучивме да ви го снимаме ова видео. Онака ќе си позбориме као за нашиот канал. Као за твојот канал, да. Не е на. Порано беше наш. Ама ти се откажи, не сакаше више да снимаш со мене. Оти многу ми командира. Ајде одма вака. Добро. Значи, почнавме како еден гейминг канал. Бевме Про Геймер JT, па после МК, па после пак JT. Вака, почнавме на Про Геймер JT. Као класично YouTube име за геймер, така? Сите јутубери кои така почнуваат, така си се викаат Про Геймер JT и така нешто. И почнавме Про Геймер JT. После се префрливме на Про Геймер МК. Станавме Про Геймер МК, битови. А сега сме... И најголемите гледачи, Се вративме пак на Про Геймер JT. Тоа Про Геймер МК ми значеше нешто као Про Геймер, као Македонец. Е, пошто Македонија. Најмногу прегледи на стримот од Про Геймер МК беше 11. Да, 11. Ама порано Про беше во тренд, кој ќе кажевме Про, а, најаки сме, Про сме ние. Силно те мамна така. Уште си пробува да... Да падни во несвест. Така, тоа е историјата на каналот Про Геймер JT, Про Геймер МК. Па накрај се одлучивме за The Beast. The Beast. И до ден денес е The Beast. Иако, кога се викавме Про Геймер МК, пак снимавме на англиски. Зошто? Why? Оти ти имаше многу голем мозок. Дали знаете, 3 години со колку сабскрајбери теравме? 50-тина, 20-тина. Колку? Пет. 11, 12. После ми текна, па, кој изве песната Солара Бела. Ете тоа. Че ја да пеам или че ја да ме копирајт? Тоа го објавивме во Шортс. И достигна тогаш, во тоа време кога почнувавме, за нас доста неверојатни бројки. Значи, тие бројки беа сон за нас. 20 и нешто, 30.000 прегледи. Колку што има таа оригиналот, колку што има милиони, ние толку имавме илјади прегледи на песната. И таа песна не качивме околу стотина сабскрајбери? Да. Да. Ама памтиш првото видео и првиот преглед беше вака. Кога ќе добиевме еден преглед. Ајде за еден преглед. Не, не. Као на Джипи, сите за 10 прегледи. Ама сега, сега, благодарение на нивната поддршка, сум на 500 81. 81 сабскрајбер. А ти тогаш на прашањето не знаев како. Фала ви многу, Бистови, за поддршката што ми ја пруживте до денеска, од кога почнав да снимам на македонски. Може да сме сериозни, не? Фала ви многу, Бистови, за поддршката што ми ја пруживте до денеска. Снимаме на македонски и доста добро ни оди за сега. Порано, Овие прегледи што ги имам на видеата, 100, 120 прегледи, 200, 300 прегледи, порано за нас беа сон. Знаеш, имавме едно Майнкрафт видео. Копај само надолу, го памтиш? Се степавме така. Тоа беше првото видео што достигна 100 прегледи на каналот. И тогаш бевме као пресреќни за тоа што се деси. И уште го памтам тоа. Леле. Кога стигнавме до крајот, не нападнаа пајаци. И бато да мавнит, фао, мене ме мавна. Сакав пајако да го тепам. Отерни пајаци беа. Да, во она. Оние во Майнкрафт. Майнкрафт, да. И добро, тоа остави го. И така, сега сме овде као македонски јутубер. Да. Така, вечерва, ако го објавам видеото пред тоа, пред премиерата, добро, ако не, премиерата со она видеото, што не, Џипи беше што научивме од 2020, ја направив скроз исто ко него, ама со различен говор. Ама мораме, немам идеи повеќе. Мислам Пишете дека идеи во коментар. Мислам дека тоа е едно од најдобрите, ако не и најдобро видео што сум го направил за каналов. Ќе мора да го изгледате, ако уште не е почната премиерата, кога го гледате ова видео, ако уште не е почната премиерата, во 7 вечерва е премиерата, а ако ви се поминала премиерата од како го гледате ова видео, одете на каналот и видете го тоа видео. Збогум 2024, поглед кон 2025. Леле, ќе јадиш копирајт овие со музика во надвор што се. Нова година се слави, 31.12. Епа, мислам дека е тоа е отприлика што сакавме да кажеме нешто за каналот, онака како да го прославиме роденденот. За година ќе спремиме нешто можда поголемо. Да ви кажам, као ставив стори на Инстаграм, дали сакате да продолжиме со вакви видеа како на Збогум 24-та. Биди сериозно, но сега збориме. Нинџа сум. Ставив стори на Инстаграм дали сакате она да продолжам со онакви видеа како 2024, Збогум 2024 видео, но. Иако уште не го ни изгледавте видеото, пак изгласавте дека сакате, пошто отприлика кажав што имат во видеото. И продолжуваме со видеа такви. Ќе го терам као серијал. Така. Заедно со помош на Јана, зад камера. Она видео она кај што не нападна куче го објави? Да. Влог, не нападна куче. Ама не е као со мачката, вистина не нападна куче. Одете на каналот, влог од снимањето на видеото за крајот на 24-та, така нешто беше. Не сме роботи, абе, гледате, живи сме. Не сме роботи, знаеме да пукаме. Мислам дека треба да се смириш. Ато. Петарди пукаат. Нема што да правиме. Мора да ја трпиме вакво какво што е. Да им докажам за видеото и да го завршиме. Мислам дека ова кратко видео со кое што го прославивме роденденот. Да. Така работиме заедно. Ја, Јана и еден анонимен пријател. Тој или таа, нема да кажам кој пол, можда не, пошто не сака да се откријат. Можда е среден пол. Јана, прекини. Се шалам. Тој или таа, пошто нема да кажам кој, пошто не сака да се откријат, ми помагат и тоа многу за говорот. Све што ќе слушните во видеото. Збогум 2024, од тоа, не се 80% е говор на тој пријател. Што е стварно премногу ми се допадна тој говор и одлучив да снимам такво видео. Мене спотот и спотот многу ми се свиѓат. Као што толку добар, ако можам спот да го наречам, не се вика спот, али видеото предобро е едитирано. Не дека ја го едитирав, мислам, као за мене, као според мои стандарди на едитирање на телефон, мислам дека испадна многу предобро. Знам дека Ама тоа видео све е на телефон. Да. Све, скоро све е на телефон. Не, текстот е на компјутер. И снимањето на звукот е на компјутер. За текстот и за звукот, леле, леле, паднавме, леле. Добро, добро, добро. Да не А, дечки, ја ви се пофалам. Ако не е изгледано. Да ви се пофалам. Што да се пофали? Свидетелството го зедов. Ама? Свидетелство. Па што е тоа за оваа година? Како се вика? Мајмун! Мајмун, како се вика? Свидетелството. Свидетелство! Абе, не е свидетелство, нема свидетелство, само она као кажуваат што правел ученикот. И нема ништо лошо. А иначе, ако пишував ја, знае да брои до пет, Ма и ни до пет не знаат, до еден знаат. Мислам дека треба да прекинеме, за роденден збориме, не за тоа. Малку да се пофалам. Нема потреба. Не зашто тука те слушат кај што се фалиш. Тоа е се би стои за видео. Фала ви многу за поддршката до денеска, која ми ја пруживте и продолжувам да снимам. Така ќе продолжиме и во наредната година уште појако. Во план тука се зачувани некои многу добри проекти, што со Господ напред во 2025-та ќе се трудам да ги исполнам. Ќе ги исполниме. Со нејзина помош? Да. Таа е зад камера, инаку, на тој проект. Освен кадрите кај што таа е имат на кадрите, пошто ќе имате на некои кадри нејзе, на тие кадри јас сум зад камера. Ја подобро снимам, логично. Добро, добро, добро. Кој снима подобро? На YouTube ќе оди тоа. Кој снима подобро? Насилство врз. Не сум. Насилство врз маж можете. Ама, гледај, жените не смееме да ги тепаме ние мажите, што е добро, нормално, тоа, ама и жените не смеат да ги тепат мажите. Кој кажа? Кој кажа? Пао. А викат рамноправност. Добро, ама ние го почитуваме тоа. Зелке, ама, чути. Ама, ве молим, и вие не тепајте. Ама вие како мојта се тепате мажите? А? Ама, добро, маж си тепал маж, ама и тоа не е добро. Ама ние си наоѓаме жртва. Добро, ајде да не навлегуваме во тоа. Остави од насилството, не го сакаме никако насилството, пошто не сакаме да се тепаме. Пошто секој ден се дешава меѓу мене и овој. Брат и сестра сакаме да се тепат. Мислам дека треба да прекинеме. Добро, да го одјавиме видео. Ви се ви фала што го гледавте и ова видео. Ако ви се допадна, никако немојте да заборавите да ставите еден голем лајк. Ако не ви се допадна, ставите еден голем дислајк. Лајк, лајк. Не заборавајте да се сабскрајбите на каналов. Обавезно. Фала ви многу за поддршката до денеска која ми ја пруживте. И се надевам дека ќе продолжиме во наредната 2025 со уште појака поддршка. И цел за 2025 ми е 1000 или Па ти ако 1000 снимаш, ти ако снимаш видео, ќе имаш поддршка, ако немаш. 1000 или 2000, 1000 или 1500 сабскрајбери ми е целта за наредната година. Дали можеме? Мислам дека да. Среќна Нова година, среќни празници, се најубаво. Имајте многу успеси во новата година и друго не знам што да се каже. Здравје. Најбитно. Така, здравјето е најбитно. Имајте многу среќа и здравје. О, не. Зашто? Ништо, ништо. Спойлер, ќе им кажав за ова денеска што ќе биде во 7. Говорот ќе им го кажав за малку. А, немој говорот да го кажуваш. Иначе го научи на памет говорот, пошто 10 пати, ова 100 пати го прослушував дури го направам точно, пошто го враќам видеото назад, знаете, едитирање сигурно знаете како оди. Тоа е тоа. Фала ви, среќни празници, среќна Нова година, се најубаво, имајте многу здравје, среќа и успеси. Се гледаме наредната година. Чао! Не, нема се гледаме наредната година. Во 7. Ако го објавиш сега. Да, ако го објавам порано, се гледаме уште еднаш во 7 сатот. Така, да. И се гледаме наредната година. Поздрав! Тоа е тоа, Вистови. Чао!